Со традиционално и спектакуларно фрлање на капите, денеска на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово беше промовирана 19-тата генерација на апсолвенти. На церемонијата присуствуваа родителите и роднините на апсолвентите, професорите и други гости, меѓу кои министерот за образование и наука Јетон Шакири, кој во своето обраќање упати честитки до апсолвентите. Студенти кои се дел од 19-тата генерација на дипломци на Универзитетот на Југоисточна Европа, ви посакувам добро здравје и многу нови успеси во иднина. Знам дека ве чекаат уште многу нови достигнувања на личен и професионален план, затоа што оваа амбициозна генерација која патем ќе донесе и големи придобивки за државата и севкупниот општествен економски просперитет. Важно е да се верувате во себе, вие го имате тоа што е потребно да создавате подобро утре за сите нас. Оправдајте ја дипломата која ја добивте на една од најреномираниот и најмодерен висока образовна установа кај нас, но и пошироко во регионот, кој е единствена што се негува и одржува стандардот на тројазичност на наставата и дејствувањето. Мојот совет е да не се откажувате од учењето, независно дали е формално или неформално, секоја нова информација или вештина која ќе ја стекнете, ќе направи повеќе да вредите. Нека е честито вашето дипломирање, да сте живи, здрави и успешни во вашите кариери. Обраќање пред апсолвентите имаше и ректорот на Универзитетот Абдулменаф Беџети. Стекнати знаења, кои ќе бидат кронисани со универзитетската диплома, се поспецифични од другите, бидејќи покрај теоретските фундаментални знаења, вие стекнавте и специфични вештини кои се најпотребни и барани на пазарот на трудот, како се информатичките технологии, статистичките вештини, јазичните, комуникациските и други практични знаења, што се потврдува преку високиот процент на вработување, каде, вклучувајќи ги и тие кои што со желба не аплицирале, 83% од дипломираните студенти уште во првата година веќе се вработени. И тоа, за среќа, доминантно над две третини во приватниот сектор, за што и ние сме горди за тоа. Церемонијата на промоција на апсолвенти на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово, која секогаш е по примерот на европските и светски универзитети, вклучуваше и забавен дел со музика. На денешната промоција на 19-тата генерација на апсолвенти, на сите дипломци им беа доделени соодветни сертификати.